Добар ден, неделно издание на вестите на Канал Плюс. Започнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Од 1. јули до 1. септември ќе тече повикот до земјоделците од Националната програма за рурален развој, која опфаќа инвестиции за модернизација на земјоделските стопанства. Околу 20 кучиња се заловени на иницијатива на комуналното предпријатие Водовод. Во Кочани се спроведени две акции за заловување на кучиња скитници. Две нови мини хидроелектрични централи ќе добие Берово. Инвестиција вредна 2 милиони евра влегува во општина Берово. Отстапување на законот за мигранти на сила, ситуацијата во државата е значително подобрена. Ова го изјави полицискиот портпарол Иво Котевски. Полицијата расчисти три случаи на кријумчарање мигранти, но нема несрекни случаи по пругите и патиштата или нивна злоупотреба од криминални структури, а државата има подобра евиденција на сите кои нелегално влегуваат во државата. Министерството за внатрешни работи во текот на минатата недела, значи откако стапија на сила измените во Законот за азил и привремена заштита, регистрираше, документираше три нови случаи на кријумчарење на мигранти, во кои што пријавени се три лица на возраст од 27 до 51 година. Од овие три лица, едно е македонски државјанин, односно лице на 51 годишна возраст од Студеничани, додека другите две лица се странски државјани кои според досега документираните сознанија кријумчареле мигранти. Странските државјани се од потекло од Албанија и од Турција. Од стапување на сила на законот можеме да кажеме дека состојбите се драстично подобрени, односно законот, барем до сега во овие недела дена откако е стапен на сила, во целост ги оправдува очекувањата, имено законот беше донесен главно од две причини. Првата причина беше да се намалат ризиците по илегалните мигранти кои што влегуваат и транзитираат низ Република Македонија. Бевме свесни дека имавме бројни случаи кога ги ризикуваа собствените животи на патиштата или на пругите низ Република Македонија, неретко беа и жртви на разни криминални групи или поединци од кои што бараа помош при нивниот транзит низ Република Македонија. Во овие недела дена немаме пријавено ниту еден инцидент на пругите или на патиштата, ниту пак имаме регистрирано случај кога поединец или криминална група нападнале илегален мигрант, така што предпоставуваме дека илегалните мигранти ги постапуваат по насоките кои што ги добиваат од полицијата, односно согласно законот и законските одредби го користат јавниот превоз, односно возовите, автобусите или пак такси превозот кој што им стои на располагање откако ќе ги добијат потврдите за изразената намера за барање азил. Втората причина поради која што беше донесен законот беше подобрата контрола и евиденција на лицата кои што илегално влегуваат во Република Македонија. Од 1. јули започнува да тече повикот до земјоделците од Националната програма за рурален развој, мерка 121, која ќе трае 60 дена, односно до почетокот на септември. Оваа мерка опфаќа инвестиции за модернизација на земјоделските стопанства. Од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделските, на земјоделството, апелираат земјоделците да не го чекаат крајниот рок за поднесување на барање за подршка. Од 1. јули започнува да тече повикот до земјоделците од Националната програма за рурален развој, мерка 121, попозната како 50-50, која опфаќа инвестиции за модернизација на земјоделските стопанства, односно набавка на механизација доколку произведуваат житни фуражни индустријски култури. Со овој повик се поведуваат и известни измени, а една од нив е што аплицирањето ќе биде по електронски пат. За да биде сето тоа добро изведено, потребно е земјоделците да направат ажурирање, велат од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделство. Она што е најважно за земјоделците за ова електронско аплицирање е тоа што најпрво треба да извршат ажурирање во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделство. Тоа се основни податоци:
статус на земјоделец, име, презиме, пол, матичен број, но најважната работа ќе биде секој од нив да има своја имејл адреса. Повикот ќе трае 60 дена, односно до почетокот на септември, а за помош при изготвувањето на апликациите земјоделците може да се обратат во Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделство. Финансиските средства со програмата се лимитарни, па така кој ќе добие подршка ќе игра улога времето на аплицирање, односно оној кој прв аплицирал ќе биде и прв услужен. Поради тоа, заинтересираните земјоделци не би требало да го чекаат крајниот рок за поднесување на барање за подршка. Во Кочани се спроведени две акции за заловување на кучиња скитници. Околу 20 кучиња се заловени на иницијатива на комуналното предпријатие Водовод за поголема заштита и безбедност на граѓаните. Околу 20 кучиња скитници од општината се заловени од страна на ветеринарно-санитарниот центар Тодор Вилков од Куманово во двете спроведени акции за заловување на иницијатива на комуналното јавно предпријатие Водовод. Поради се почестите поплаки од страна на граѓаните и опасноста која предизвикуваат овие кучиња, општината реши да го отстрани овој проблем и да ги згрижи бездомните кучиња. Тендерираната куќа од Куманово, која е специализирана за тоа и законските услови ги исполнува заловување на кучиња скитници, извршивме една акција во која беа заловени кучиња скитници вкупно 12 во првата акција. Ово го правиме така неле по на почетокот почесто бидејќи имаме и иницијатива од граѓаните кои се јавуваат почесто кај нас да повеќе делови во градот. Од комуналното јавно предпријатие Водовод информираа дека доколку биде потребно ќе се организира уште едно заловување, се со цел да се намали опасноста од напади врз луѓето и да се спречи размножувањето на овие кучиња. Тоа е убаво, таа акција, ако го направи Водовод, тоа е добро, значи ќе немаме опасност за децата. А некој пат се случува и постари луѓе да ги закачат кучињата. Така да тоа таа иницијатива за собирање на тие скитници е уред. Тај што сака да чува куче, нека се го чува дома и нека го шета. Со него присуство, нака да го пуштат. Лоша слика е и тоа што вие што чуваат кучиња дома, па излегнат на шетање и пуштат по реката. Го памел, па потераваме за штип доводам. Еден човек вика тркалија го доле стар, тркалија го вика доле кучињата, двете. Зависи на кое е место. Мислам тука баш у градо, не. А може да представуваме да речеме кај Панаѓурот тамо, кај болницата има тамо дело на кујната. Добро е тоа. Да се намали бро, само треба да се обавестат тие кои чуват куча, сепак му е пуштено надвор или не е врзано соодветно, не знам. За да знаат и може да се деси некој да е негово куче тоа, да оде низ мало. Проектот на владата на Република Македонија за изградба на мини хидроцентрала во Берово е во тек. Берово ќе добие објекти за производство на електрична енергија, инвестиција вредна 2 милиона евра. Две нови мини хидроелектрични централи ќе добие Берово, откако по добивањето на концесијата за изградба, инвеститорот Минка Енергетик Скопје ги започна градежните активности, инвестиција вредна 2 милиони евра. Со вкупна инвестиција од 2 милиони евра, кон средината на 2016 година, се очекува да бидат завршени проектот за инфраструктурна линиска градба за мала хидроелектрична централа на Клеполска река. Преку овие два проекта ќе бидат изградени два комплекса на објектите за производство на електрична енергија. Самите комплекси опфаќаат зафат на градба, преку кои ќе се изградат базени, во кои ќе се собира водата од Клеполска река, во количини кои нема да го загрозат биолошкиот минимум на реката. Реализацијата на овие проекти и давањето на концесија за искористување на обновите извори на енергија е во согласност со стратегијата за обновливи извори енергија на владата на Република Македонија, која има за цел Македонија да се вброи во земјите кои согласност Европската унија, директивата до 2020 година 20% од вкупната потрошувачка на енергија ќе ја произведуваат од обновливи извори. Купаничарството е занает кој не продуцира млад кадар, а резбата е втемелена во македонскиот идентитет и култура. Овој став го делат членовите на единственото купаничарско здружение во Македонија, чиј член е Благоја на Киевскиот Блатец, еден од малкумината резбари на истокот, кој целосно е посветен на овој занает.
Со силна љубов и трапение, до ситно макотрпно делкање и впишување на деталите од македонската историја во дрвото, од кое се обликува единствена и оригинална резба, најскапоценото уметничко дело во кое е врежан македонскиот идентитет, традиција и култура. Тежината на овие врвни дела ја знаат само нивните мајстори, кои тешко доаѓаат до наследници, но се уште му прекосат на модерното време. Благоја на Киевскиот Блатец е меѓу последните копаничари на истокот, кој во тишината и убавината на својот крај секојдневно по цели 8 часа е оддаден на овој занает како негова основна дејност. Почнувањето на копаничарството ми е како сон, меѓуто не го поврзам со сон, затоа што остав, нели, како што реков, е може би потрага по екзистенција. Инаку 2001 почетокот, интересно беше што сонував дека нешто работам со дрво и наредниот ден на телевизија имаше документална емисија за Свети Јован Биговски, за резбите. Така некако, ако имаме некои, нели, некои суеверија дека нешто е поврзано. И така пробав да изработам. Почнав всушност да размислувам дали можам јас да почнам да работам тоа што го видов на телевизија, не поврзано со сонот. И тогаш во тоа време ми се виде дека македонското сонце од Кутлеш има некако најправилни форми за почето. Прави линии, после се испостави дека тоа е всушност потешок дел од изработката, затоа што имаш ти 16 симетрични делови и при резбата треба да ги погодиш да се исто. Неговиот избор е традиционалната македонска резба и сите нејзини детали, чие проучување е долготраен процес, кој трае до ден денес. Едно парче од А4 формат, со дебели од 5 см, со цветни мотиви, да речеме, традиционални македонски, некаде 15-тина до 20 дена, работно време од 8 часа. Како член на Сдруженијето Копаничар, тој со апел до институциите да се престане со носењето од други држави на ефтини резби како интериер и како мебел во институциите и во црквите и манастирите. Со тоа се унакажува нашата автентична македонска уметност. Имајќи ја во предвид и редкоста на овој занает, треба да се прават напори за продуцирање на нов кадар, бидејќи, како што велат од Копаничарското здружение, со резбарските дела во Копаничарството презентираме голема цивилизација, а ние сме во рамките на големите светски култури. Инако на Киевски, зад себе има само една самостојна изложба, а учествувал во повеќе колективни изложби и е активен учесник во сите колонии на здружението. Како последица на врелиот бран кој веќе една недела го погаѓа пакистанскиот град Карачи, досега почина над 1200 лица, соопштија локалните власти. Според директорот на управата за вонредни ситуации во провинцијата од 20 јуни, во болницата се примени околу 65.000 лица поврзани со топлотниот удар. Температурите се намалија, откако пред една недела достигнуваа до 45 степени Целзиусови, сега се движат околу 34 степени. 516 лица се здобија со поврди откако дојде до експлозија во еден забавен парк во близината на тајванскиот главен град Тајпеј. Според најновите информации од локалните здравствени власти на интензивна нега се најмалку 180 повредени, а повеќето од нив се помлади лица. Во болницата вкупно се задржани 410 лица. До силната детонација дошло околу 20 часот и 30 минути по локално време за време на голема забава, на која присуствувале околу 1000 луѓе. Екипите на крајбрежната стража на Турција на Егејското море во рамките на операциите во последните 5 дена спасија 955 имигранти. 6 имигранти се удавија во морето, од кои повеќето се од сириско потекло, кои по илегален пат се обидувале да побегнат за Грција. Со вчерашниот настап на пливачот Лјупче Ангеловски во дисциплината 50 метри слободно беше затворен настапот на нашите македонски надпреварувачи на првите Европски Олимписки игри во Баку. Ангеловски заврши на 58-то место од 60 надпреварувачи. Нашата национална селекција со 45 надпреварувачи во конкуренција на 6000 спортисти од 45 земји успеа да освои два бронзени медали, и тоа во карате.
Ова е позначајниот успех на македонците на првите Европски Олимписки игри, одржани во Баку. Бронзите на Емил Павлов и на Мартин Несторовски ќе останат запишани во историјата на ова ново надпреварување, на кое Русија освои најмногу медали, пред домакинот Азербејджан, Велика Британија и пред Германија. Од нашите соседи најголем успех имаше Србија со 14 медали, од кои 8 златни. Хрватска освои 11 медали, а Грција 7 медали, но само еден златен, исто како и хрватите. Тоа беше се во вестите на Канал Плюс. Ви благодарам на вниманието. Имајте пријатно попладне со нашата програма.